пролонгиран рокот за враќање на работа на лицата со хронични болести. До 23 септември сите хронично болни лица ќе мора да добијат потврда од специјалист во кој се наведува дека поради нивната диагноза и здравствена состојба не можат да се вратат на работа. Одлуката, како што вели министерот за здравство Венко Филипче, утре се сретна со представници на повеќе здруженија во кои членуваат хронично болни пациенти, треба да ги заштити ризичните групи, но и да спречи злоупотреба на системот, односно да се избегне можноста оние кои можат да одат на работа да седат дома. Дополнително ќе бидат пуштени термини за е-амбуланта и мој термин, а ако пациентите не извадат потврда до 23 септември, ќе има ново пролонгирање. Договорот следува како неколку здруженија на пациенти реагираа на владината одлука за враќање на работа на хронично болните лица. Иницијално идејата беше да се спреми системот, да се направат промени во правилникот и да им се дозволи на пациентите да може да направат преглед согласно оваа нова стратегија, затоа што треба навистина да седи дома заради комплексноста на одредена хронична болест и заради тоа што во даден момент има влошување на состојбата. Меѓутоа, тоа да го утврди лекар специјалист, а не согласно претходно поставена диагноза за хронична болест, пациентот може да извади соодветна потврда или уверение од специјалист и на тој начин да биде ослободен од работа. Вели министерот за здравство Венко Филипче. Филипче најави дека со измена на правилникот за боледување во Фондот за здравствено осигурување ќе се дозволи лекарот специјалист да даде потврда и за отсуство од работа на неопределено време или за определено време, многу подолго отколку што досега беше дозволено, без притоа да има контролни прегледи, праќање на комисија или пак дополнителни испитувања.